Море, нова година. Срекна дай и од Бога благословена. Ај срекна нова година на сите. Ќе ми вие некој дете таму од малите ги рече, овој будала е каков е. Пред 2 недели беше нова година. Така е, беше. Арно, ама денес ни е нас нова година, православна бе бат. Или што би сакале овој многу љубителите што се рече српска нова година. Или уште попопуларно стара нова година. Демек ова е та старата нова година што беше, што треба да биде нова година, ама сега пошто модерни сме сите, нова измислија таму и новата ќе тера. Ако знаеме кај тераме веа, ама добро. Битно да сме сите срекни весели. Јас пошто наводно знам кај терам, затоа на денешен ден вака новогодишно капче си кладов, не си кладов таму на претходната нова година. Туки денес Дедо Мраз ке глум. Пред да пуштам таа шпицата фамозна, сам да ви честитам пак празниците, да ви честитам нова година на. Да ви посакам само убајни се што посакувате се да ви се исполни. И да ви посакам да ви ма паднато или да ви падни паричката. Пошто ние овде во Битола и околијата на денешни ден ја вртиме паричка. Не во лепче, во мазник бат, мрсно. Е лани мене ми падна и машала не можам да речем убајна ми беше година. Годинава дали ги ми падни ќе видиме. Нешто сумљам дека може ќе му местат на невестата, ама ајде да не шпекулираме, ќе видиме. Кај вас кај кој падна, како падна ли на бадник, дали сега ќе си кажете таму во коментарите, си знајте ви. А во меѓувреме пуштаме на шпица и одиме со денешната епизода. Пуштајвате. Се вртат празници, се вртат мазници. Мрсни мазници, време мразници. Шо сторе снег мањи, кај му текна сега. Цела година се од снег немаме видено, ќе капни тро, ќе го исучи до другиот ден. Мавање е сега да не може човек да дојде едно видео да сними. Јуе народу снег да не види, а снег падна одма сите по тие телефони. Дури жена ми. А кога видео ви пуше тагна. Вала видео од џаму и ме тагнала мене да ме клеле снежна иди. Која снежна мори 2 коли имам за чистење, која снежна? Бе тераш тука нервози на празници ми прави. Ама немам да речем, на крајот зеде и та лопата, уствари метлата зеде. Јас чисти та чисти со метлата. Јас трзни со лопатчето, та зачисти со метлата. Абе тандем не виде. Но толку сме тандем што дури своеволно и цвекиња му купив празнично бе бате. И то не било какви цвекиња, цвекиња да му одговарат со елката, со завесите, со стано, со све. Седи море го ќаиш метлова и кога сакаш да бидеш романтичен, да видиш како се бива. Туку го сме веќе на тема романтик. Што правиме со вагите? Оваде со килажат. Како тргна празниците мрсно. Качвајната вагата ми рече, молим те брат, слезиш и ти мене ако ме поштоваш, оти тоа е. Овие па компаните па до толку да му се не види. Се правило море вага од стакло, а гледаш стаклената вага. Кој мислиш дека ќе се качва GFG? Ствари вие малите немате појма GFG кој што мисли дека ќе се качва некој да е туле тоцкаво? Ами навага се знае кој се качва, се знае кој го интересира килажата. Ние вага што сме настегани сега од празници. Сигурно нема некој дете од 50 кила килажата го интересира. Ама не, знаеш како? Кој ме праша? Нема брат, порано луѓето ги правеа со смисла работите, сега некако ништо нема смисла. Порано се знаеш, на 13 вечерта што се прави, се брат комплет, значи вртиш мазник со парич, земаш се коцкаш таму, комар играш, караш, значи лоши работи се прават демек. Не буквално лоши работи, туку во смисла ги бркаш лошите работи, ги оставаш во старата година. Да речиме демоните ги бркаш. Дури на времето имаш и василичари, кај нас ги викавме бабари, прилеп мечкари ми се че ги викаја, потаму не знам како ги викаја. Значи сето то беше народски направено, демек сега ќе го исчистиме лошото тука, ќе избркаме све и другиот ден на 14 влегваме во новата година. Чисти онака со чисто срце, со сите марифети. Денешно време бате ни василичари, ни чистење, ни празнење, ништо нема. Нити почитува некој нешто, нити кој влезе, кај влезе, сите пцујат, тарат, врнат, сите нервозни нешто ќе влезат, црква фамилиарно ќе земат, ќе си спокарат меѓу себе. Ќе се соберат дома на празник, пасите ќе си спокарат меѓу себе. Нити остана некоја символика, ништо бате. Се што остане мазник. Значи без мазник мрсен празнико не бива бе. Осте го тој мазнико море ќе се наеш, не се донајадовте да му се не види. Не се донајадов. Значи не е битен мазник кој парето кај кој ќе падни среќата, не знам што. Макар што е преубав адет и треба дефинитивно да остани за понатамошни генерации. Ама многу побитно е во душата си чисто отколку да ги правиш сите адети, да одиш да се причестуваш ова, она и на крај пада правиш лоши работи. Пада му мислиш лошо на комшијата или на некој си роднин или на некој
некој си кузне кој си таму. И затоа правам толку често споредби со порано. Оти порано малце имале поке смисла работите. Се било смислено со некаква причина и сето то правило некоја логика. Денешно време нема логика, бе. Денешно време прво луѓето наручек не седнуваат. Кој седнал сега, кој после ќе свртат парето, ќе го наместат, ќе земат, ќе си спокарат низ дома. И уште посмешно дома не ни одат за паре да вртат. Ама затоа од фирмата, то нема пропуштање, бебате, то дур не се оде од фирмата на паре вртењето. Нема шанса се пропушта. Значи ако едно нешто ние во Македонија знаеме да правиме, тоа е да го искористиме тоа што ни го дават од фирма. Најпопуларна поговорка. Ако ти дават, земај. Ако те бркат, бегај. Затоа ние на Бајро велиме ако те бркат, врати му се. Ама битно го кима за муфте земање нешто, тука сме пар. Може за нешто арно убо за протест, за нешто се смени на поарно, не. Може да го изчистиме с него или да направиме некоја добрина на некој, не. Може да кој треба да се поддржи некој таму да се направи нешто убо, не. Арно, ама тато го кима муфте, сите се тука, бате. Сам треба да ви е јасно веќе. Како се направени најголемите концерти во Македонија? Со муфте сендвичи. Ај кој ти иди за така, море, муфте сендвич. Так во автобус влеквај знамето да видиш како одат на концерти сите. Ај седи, море, не ти сакаш карти, а ти купат кој ти купа карти. Карти ќе му купале ти. Кај се знае. Муфте влез, сендвич и обавезно знаменцето нешто таму стилце, чакмак нешто. Да не е безич. Оти како што реков, ние сме сите со однопаку, ние сме терсене како народ. Ако е скапо нешто, ако има карта не моиме. Ако е муфте па не моиме, како не муфте ќе му одам ја. Ти него го не чиничиме муфте. Арно, ако му даеш муфте сендвич или нешто ваон, или па уште поубаво ако си платата добијат нешто муфте. Тука веќе има вредност приказана. Тука веќе не се пропушта па што сака некај. Како се букират на станите. Значи му даваш муфте шише некакво на масата, после ако сака цената 200 евра, 300 нека е на масата, не е битно, битно муфте шише има. Ако не е муфте шишето, така се вели. Битно да се речи дека е муфте, дека некој плати. Тоа е кај нас најбитно. Не е битно дали си среќен, дали фамилијата нешто парето, не знам што. Бите нека бадајлу. Се адето кога се вртат мазници кај нас се знае. Ако го правите дома од фамилијата, се знае кој го прави, мајката или бабата и некој мазник кој на кој ќе му падни парето. Сите му дават по некој динар, му честитат, демек срекна година ќе има и така натаму. И наредна година па мајката или бабата го прави мазник. Кој се берите со друштво, да тој што му паѓа парето, следната година тој прави мазник. Сам па мајка му, баба му, некој, ма тој треба да го организира. Арно во фирмите го нема тоа. Фирмата ве носи в кафана, некој пак си плаќат. Значи ќе си плати тој учество таму. Ти што мислиш, ти фирмата ќе ти плаќа јадење, пиење, мазниче? Ебе бате, ќе си даеш парина и нема да ти падни мазник и биди здрав и жив. А негде во ретки случаи плаќат и фирмите. Ќе ве однесат в кафана, ќе ви дадат по едно пупале толкаво и на тој што ќе му се падни парето, ќе му речат по едно браво, сите лалла, тие сликај се сега таму. По сториња да клавате дека ние од фирмата сме фамилија, тука се сакаме, ти ако не ќе да се видат, не е бит. Ја ако ти плаќа мазниче го било, ама кај не ти плаќа мазниче обично? Кај од ќе ти падне еднаш во 30 години таму коските ги имаш во та фирмата оставено, ужи ги те спрегни да те слика таму, да те има дека еве прат нешто реклама му напред. А седи ти што збореш, море. Додуша не можам да речам изгорен народ за сликање сме. Како почнува викендот пред или после паре вртење, почнуваат по милиарда слики со овие го свртивме, со оние го свртивме, мене ми падна парето, мене ми падна, мене. И има некој луѓе на 200 места му паѓа парето, бе. Во една година. Тоа е најаки умувавец, седнувате на кафе по некој ден и прашваш кај кој падна парето, бе? Буце мене ми падна дома, кај стрiko ми, кај тетка ми, во едното друштво горе онаму, во другото онаму во Прилеп, кај баба ми, па таму ми го мести. И со овие на фудбал шојме кај што вртиме паре таму на терен овака, кај што го вртиме и таму ми падна. Ти си гаш думо шо сторе париња, ове по 1 денар да ги бери, дури 10 денари ке собе. Богато друштво. Ти земаш си рачунаш кога ти падна последно, не може да се сети. Кодете ко ти го местеле некој. Добро, аз пак ќе речам, мене лани ми падна. Демек 23-та се жени, 24-та на ти го парето, дека уште посрекна годината ти би. А татко ми пример не памти од дете кога му има паднат. Додуше има некои фамилии ко деца не ги местат, а претежно го кима дечијан фамилијата, го местиш, гледаш него да му падне, се радва дете. И за терсене моменти го кимаш поке дечи. Тука дефинитивно треба на најмалиот да му го местиш, оти обично најмалите најмногу се лута. Ако не дај Боже му падне на некој друг, тука хаус. Сам ти како поголем сакаш да се налутиш, сакаш да ти падне тебе, ама ти голем си, ти не треба да се лутиш. А иначе стара нова година се слави исто како нова година, само плюс со мазници. Значи ќе ти свират истите луѓе, ќе бидат таму истите луѓе, значи комплет се е исто, само njega нема. И имаш едно мазниче вака, едно пупале тука, зависи каде како. И продолжувате истата музика, истите ора, све исто. И сас не сум бил од фирма негде на стара нова година, предпоставувам на тој што ќе му падни парето, тој орото го тера. Освен ако имате различни оддели, па различно паре да има за различните оддели, па му падни на поќе души, па поќе ора да завртат, ме сваѓа. А бога ми има сега и модерни фирми што одат по модерни ресторани, кај што е културно, ме сваѓа.
сваѓаш музиката, таму свири негде Тивко. Сам не господа ме сваѓа. И после тоа таму во некој клуб и таму париче ќе ви клад некој мазниче нешто кефо да се направи. Са некој сака галама, сака музиката тука наува му свири да си пеи гушнат со виолинисто, да урлат париња да го снимат кај што му клава, да се види тој кој е кабадаја да се види. А некој сака така оддалечината да има Тивко музиче некаде, тој да си седи, да си дегустира вино, да го мириснува, да го врти вакато чашето, да си се поднапие, да мљацка со то виното полца. Ни забиде мек тој се ако ќе го разбери еден вкус што има то виното, бе немам да ти опишам. Вино, вакво било, онакво било, со вкус на ова, со мирис на не знам шо, афтер вкус има на чоколада. Оре вино е. Значи седи уживај во вечерта. Во ред. Ама тоа бе ба, битно да му убо на си. Ако ти прави тебе мерак да си тураш тоцку вино во та чашата и да го вртиш вака и да го мљацкаш низ зъби и да го голтнуваш и да уживаш во извонредната арома, во тоа трансцендентално чувство, кога ќе не знаеш што треба да кажеш, кој пробваш нешто паметно да се направиш, кога измислиш збор, ова е тоа. Битно ако ти прави мерак така да мислиш дека си некоја буржуазија, мисли бе брат, прави си го тоа. Терај си го филм. Ама сам да речам, терај си го за тебе. Нека не те интересира што зборам јас или што збора народ. Поентата дека треба да сме среќни, треба да сме задоволни со сето тоа што го имаме, да уживаме во моментите со фамилија, со другари, со парички вртења и со се остана. И најбитно од се да бидиме добри луѓе и да продолжиме после тоа да бидиме подобри луѓе, а не да ги направиме сите адети, дојме да се причестуваме, да се крстиме покрај цркви кои врвиме и не знам шо, и после прекрстувањето дојш да направиш нешто лошо или да умислиш лошо на луѓе. Тоа не треба да се прави. Да се друго широко ти поле. Мислам дека доста е за денес. Уште еднаш среќна нека е новата година. Среќни празници, само бајни на сите и се гледаме наредна епизода. Поздрав!